За првите три месеци од годината за прекршоци во сообраќајот полицијата напишала 4360 казни или речиси по 50 на ден. На списокот на казнети има и возачи и пешаци, а најмногу непочитување е регистрирано кај ограничувањата на брзината за возење, покажуваат полициските статистички податоци. Санкционирани се вкупно 2711 прекршоци сторени од возачи кои ја пречекориле пропишаната брзина на движење, додека истиот период лани, 2021 година, санкционирани биле 2100 прекршоци. Според статистичките податоци, во наведениот период санкционирани се вкупно 320 прекршоци за управување возило под дејство на алкохол, споредбено со истиот период 2021, кога биле санкционирани 241 прекршок. Во овој период санкционирани се вкупно 930 прекршоци за управување возило без возачка дозвола, додека истиот период лани санкционирани биле 843 прекршоци. Во однос на пешаците, податоците се следни. За прекршоци сторени од пешаци во изминатово тримесечие изречени се вкупно 303 мерки, споредбено со истиот период лани кога биле изречени 74 мерки. За недавање првенство на пешаци од страна на возачите, во наведениот период изречени се 95 мерки, споредбено со истиот период лани кога била изречена една мерка. Во однос на јануари-март минатата година, бројот на изречени казни е за 1150, односно за 27% поголем. Добра вест е што во март нема ниту една жртва во сообраќајот. Од полицијата потенцираат дека акциските контроли се во насока на превентивно делување и ставање ред во почитувањето на сообраќајните правила и прописи, кои се клучни за безбедноста на патиштата. До возачите и пешаците апелираат за одговорност, а нивните екипи остануваат на контролните пунктови.